Договори смо се и мора он да касни, мора. А кажа му, у толку и па га нема, нема га никако. Ало, ало, е, па ајде бе, куде си, нели се договори смо по некое пиво, еве чекам те. Нема шанса, брат. Зашто бе, што ти е? Па нели ме чуеш бе, цел сам закукан бе, душу немам. Па не е тоа страшно бе, па ја беше за нигде пред некој ден. Па добро, што направи ти? Зема и ваља го жено едно 3 сата у кревет. 3 сата смо се ваљале. За два дена, како нов сам бија. Мора и ти тоа да пробаш. Да пробам? Да, да, обавезно да пробаш. Ќе видиш, боле ќе ти биде. Па добро, чим викаш. Ајде. Ајде, видиме се. Чао. Ајде, ајде. Болан. Е, па ајде. Ајде. На здравје. На здравје, здравје да имаш. Не е пиво, ама јака е. Уф. Јака. Тебе Господ здравје да ти даде. Глеј, два дена и стварно како нов, а? Не, на тебе Господ да ти даде здравје. Да ти кажам, направи како што ми кажа. Стварно, за два дена како нов. Е, па знае сам ја. А све ли направи како што ти кажа? Проба ли? Баш како што ми кажа, такој проба. Абе, зема го жено ти. 3 сата сам го ваљаја. Сек сам како нов. Како? Како нов, како нов. Во животот променив многу работи. Ги менував и девојките, се додека не ја пронајдов вистинската. Само едно нешто не сменив и беше секогаш до мене. Сано, мојот најдобар пријател, кој дури и мислењето ми го освежува. 30 години Кватро. Квалитет кој не се менува. Смирува, релаксира и помага за мирен сон. Повеќе магнезиум, значи помалку стрес, замор и депресија. Визијана МГ 290. Премиум грижа за вашето тело. Тебе како да ти се спие малку, Ставре, а? Малку. Око не сам склопија, бре. Многу ми се спие, немалку, бе, Стојка. Не можу по цел ноќ да спијам. Па што работиш ноќе, бе, Ставре, мачке ли дереш? Кучиња да не те маам ноќ. Не знам, бе, Стојко, што работу, ама осеќам се како ѓаволи да ме онодив цел ноќ. Не можу, бре, сън не ме ваќа. Сън. А што не пробаш ти, Ставре, овце да броиш, на пример? Ке почнеш од еден, док да изброиш до 100, обавезно заспиваш, ама гарант, слушај ме. Бе, Стојко, бре, па стара финта е тоа, што мислиш ти, не сам бројај овце? Броју ја, ама не можу да изброју до 100. Броју, броју до пет и заспију. Ама до 5 сабајле. И овце не ми ги спомнуј, молим те, нервирам се. Па добро бе, Ставре, оно има и други техники тие за заспивање, бе. Питалице, на пример. Ке си поставиш прашање, ке си одговориш. Па ке си поставиш прашање после некое време, па ке си одговориш. И такој неколку пута заспиваш, бе, слушај ме. О, бре, баце Стојко, и тоа сам пробаја, питалице. Поставу си ја прашање. И не могу да го одговору. И одма се изнервирам и ококору очи. На, не можу, бре. Сън не ме фаќа. А овце? А, бре, кажа ти, овце не ми ги спомнуј више, не можу со очи да ги гледам. Бија сам ја овчар 5 години. Не ми спомнуј овце, да ги не видам. Абе, Ставре, има пара у овце, бе. Зашто си оставија, бе? Ја знам, овчари се пазарив два пати у годину. Од Ѓурѓевден до Митровден летња сезона и после обратно, од Митровден до Ѓурѓевден зимска сезона. Како комити исто. Исто. Па беше ја со страјка од Долно Мало, погаѓа се, зима беше, беше, он ме праша, вика: „Ставре, ќе останеш ли до Ѓурѓевден?“ Ја рече: „Ја ќе останам, а ви ни еден да не останете.“ И? И остана без работа. Овце не спомнуј, лошо ми од нив. Бре. Овој одма почна да крчи, бре. Чекај, ја ќе пробам финту едно. Уф, бре, буце Стојко. Да не дремнаја? Малку. Малку, ама да видиш, бре, ете, не можу, не можу, а малку дремнаја, одма некој славејче. Та кој, мајку ми го чу, како да шмрца нешто, плачеше ли жена, не мога, бре, да виду. Некое говедо залете се удри у тараб. О, Боже, викам ти, имам проблем со спање, ич не можу да заспи. Уф. Бре, овој како на дугме да е, бре, мајку му. Па ја ќе пробам друго финту, бе. Куче маче, куче маче. Куче маче, куче маче. Меу, меу. О, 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 о. Чи бе? Виде ли, бре, буце Стојко? Па значи ти си бил у право, бре. Ја како мачке да деру цел ноќ и кучиња да се даву со ним, бре, такој ми изгледа. Само дремна, еден шараф толики извадим од памет. Сн било, фала Богу. О, бац Стојко, ја не можу да ти кажам право више. Ајде да си идеш ти, ја да дремнам, сако ли? А, што? Или, знаеш што? Ако е ти седи туј, ја килу ќе си дремну со ово, а? Е, па ако. А, и, слушај, пополот малце со овие дрва, еј, мои су. Па а си ли су да го гасули? Па, ако сакаш, може и да не го гасиш, не е толку проблем. Ух, ај ќе видам, че. Ух. Мајка пишуе писмо на син во затвор. И знае се дека тамо, нели, проверува се и пошта, да се види кој што, како, за што, да ги улегнем на трак. Можда на тие некои. И га читав тие тамо, што су чувари писмо, вика, мили сине, вика. Многу ни е жал за тебе, вика. Многу ни е тешко без тебе, вика. Е, вика, лојзе, дојде време да се копа, вика, нема кој да га скопе лојзе, вика. Компири требаше да насадимо. Нема кој да ги насади компири. Још нешто пише, писмо там, затвори овие, спакуе, прати му га, прочита га син и пишуе он. А, мамо и тато, значи, немој ни под разно да га копате лојзе. Ако случајно ве види некој, ако најдев у лојзе тој што мислу дека ќе га најдев. Не дека ја овде ќе останам још 20 години, него ништо не е чудно и ви да дојдете, па да легате у суседни ќелии до мене. Нормално, овие. Прочитав. После некое време пишуе па син на мајку и на татка. А дојдева ли полицајци да га ископав лојзе? Толку ја одовек мога да помогну. А за компири снајдите си, нека ви ги насади некој друг. Зоки. Зоки. Да, професор? Зоки. Ајде, Зоки, кад си ти искочи веќе на табло, конечно и ти да одговараш за нешто. Зоки, Зоки, ти ќе ми кажеш на мене, кој е главен град на Австралија, Зоки? Па, не знам, професоре. Ајде, ајде, Зоки. Токио? Токио? Леле, Зоки, појма ти немаш. Зоки, ти уопште не га поштуеш мој предмет. Да. Зоки, ти мора малку повише да обратиш пажњу на географија. Ја морам да обратам повише пажњу. Да, Зоки. Добро. А, професоре, кажите ми, ви знаете ли Столе кој е? Столе? Не, зашто би знае? Не знам кој е Столе, зашто, Зоки? Е, затоа што треба ви да обратите малце повише пажњу на женови. Зоки? Па Ти си безобразен, Зоки. Зоки, ти си срам за овој клас. Зоки, бре, ја кад сам бил ко тебе, све сам знаел. Македонски, математику, историја, географија, све, Зоки, што ти ту не броју? Ја на твои години сам знаел све. Е, знале сте све, затоа што ви сте имале саглам професори, а ми што да кажемо? Зоки. Намќор. Намрштен, контраш. Абе, за све да си имало некој црн коментар. Ни на живо се смее, ни на мртва плаче. Обично свекарве ги сматрав за намќори. Они се додуше и такви, ама не према сви, него само према снашке. Све што ќе направи синче е добро и исправно, а снашка е друга прича, глотна, без домаќе васпитање, без осет. Таа иста снашка га тера синче да кречи, да пере теписи, иде на пазар и се враќа од работу одма дома. Право дома! Извините. Исто тој га работи и зетче, ама њега га тера кере, а тоа е сасвим у реду. Свекрве и бабе, мајке на жене, го трчи мртву тркву за звање намќор. Порано беше актуелно питање: „Погоди ли ти се снашка?“ Сега е у моду прашање: „Погоди ли ти се свекрва?“ Баба. Не, намќор. На Јанане, бре, и глупоќа и скупоќа. И џабе они ги мрзнев тие цени. Што кад ќе морав да ги одмрзнев, оно па све ќе се скумпоса и поквари. Е, и тек тага ќе биде за сви ов туго мамо мори. Добро, само ја, тату, ќе си га тражу да се пожалу. Ама оно џабе, још сега га слушам како вика: „Досе, синко, не е гориво толку скупо, колку што ви си немате службени кола.“ Па не е, бе, тате, не е. Мислу си, оно, 100 стапа по туѓ грб ништо не се. Тате, бре, ретки су тие што возив службени авта, а имав си приватну секретарку. Што да правимо ми други, што ни на жене не смо ги први и само службено ни се обраќав, а? Собирамо ги ситни паре, како од манастир да смо ги крале. Па на крај још и се појави некој да ти потражи на заем. А поштени будала су браќа. Па и ја такој. Е, и поштени наиван. Да не кажу и глупи будала. Даде на заем паре на еднога да прави пластична операција. И сега не може да га најду да си ги земе. Не знам, бре, како изгледа. А он сам не се јави. Па не е он будала, не, а још помалку глуп како мене. А 100 пута, бре, тате ми ја кажае: „Досе, не помагај на људи. Тој што се дави, има за што се дави. Пази и тебе да не те повлече. Не пружај лако руку. Људи су такви. Куче, да га храниш 3 дена, ќе те памти 3 години. А човека 3 години да га храниш, ќе те забрави за 3 дена.“ Ама, па си мислу, бре, мајку му, ако не се помагамо, ете, како ќе опстанемо, а? А мене па сак ми треба помош. Да викам ја брза помош? Ама што они док дојде касно ќе биде? Уху, до тага и жена ќе дознае. Изгледа нема ми спас. Хеј, хеј! Ставре, бре! Што ти е, бутур, та си се разлупаја, стој, матиче? О, лупам, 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 баце Стојко, врие ми, еј, врие ми. Ха-ха, како ќе ти врие крв на тебе, па ти не си више млад, бе. Не ми врие крв, бре, па ти. Врие ми од сви. Како мислиш од сви? И од мене ли? Не, бре, од тебе. Од сабајле. Еден дојде туја, намажан цел, налицкан, одело му одело, анкету правиле некој, бре, и поставља ми прашање коју кабловску користу и колку сам задоволен. Па добро, де. Ти што му кажа? Е, што да му кажам? Користу, кабловско користу од комшу и многу сам задоволен. Многу. А бре, не пројдева 10 ли 15 минута, ете ти га комша од таму. Намота ти кабел околу руку, ја. Носи га и вика: „Комшо, ти кад користиш толку години кабловско од мене, па можеш нешто и да платиш.“ И зима, издигна га на земју. А бре, ври ми та Боже. А добро, ти никад ли не си платија? Види га. Зашто бре да плаќам на Цестојко кад не е моја кабловска, туку негова? Е, а он се љути. Ама ако, нека га, ќе дојде он да потражи па од мене секиру за цепење дрва како што тражи прошли 10 години. Е, так ќе га видам. Так. А он на тебе за секиру плаќаа ли ти е? Не бре, ба, Цестојко, како ќе ми плаќа комшија? Мене ми незгодно за тој да му зимам паре. А зимаа сам му, зимаа сам му по еден кубик дрва годишно. Сако година, 10 години, колку му давам. За услугу? Да. Ама он па се љути, вика, и тоа биле паре. Вика му: „Комшо, ај ќути тамо, немој да земуваш секиру, па кад ќе те опалу, ќе те попару тага.“ Море, врие ми, ба, Цестојко, многу ми врие. Абе, мало гајле, комшо. Е, мало гајле што викаш за комшо, мало гајле, имам си ја и други проблеми. Тачно. Деца, бре, ба, Цестојко, ич не слуша. Ич. Па нели су твои деца у Скопје, бе, Ставре? Па што дека су у Скопје? Боле да су туја. Дојдев, бре, еден пат у месец, за напунив торбе како за два месец. И не слушав, ич не слушав. Ја прошли пат ги викам: „Дај, бре, задржите овој свињу да го заколјемо на комшу док не е туја.“ Ним ги стра и не ќаш. А, не слушаве, сак нека лапав тие саламетине купечки по Скопје. Е, така, од нима па. Од ним ми врие повише него од града, ти кажам. А женичка баре слуша ли те? Види, бе, ба, Цестојко, која жена слуша мужа, бре, па ти што си такав наиван и интересен? О, Боже, жена да слуша. Ич, бре, не слуша. Знаеш што решила сак? Да ме прати у дом сака. У дом? У какав дом? У студентски. Још да ме запише на факултет. У старачки дом, бре, ба, Цестојко. У какав дом? У какав дом праќав луѓе на овие години? У старачки. Ајде, бегај тамо. Врие ми, врие. Па сак, па и од тебе да ми врие. Ајде. Ке иду ја, е, ајде. Иди. Чича зима, Други светски рат. Германци нападав од артилерију, бомбе фрчив на сви стране, пушкомитраљези, митраљези, партизани, фатиле едну ричку и бранив се, а немав муницију, при крај, помоќ не доваѓа. Некако криев се, пукнев еден пут, па се скриев и вика командир на Рамчето, вика: „Слушај, Рамче, ми мора да се повлечемо малце назад, да идемо по помоќ и да донесемо муницију. Ти, вика, мора да останеш да га сачуваш положај.“ „Како, бре, друже, командире, ја сам да чувам положај?“ „Па кој, како знаеш и умеш. Еве ти еден шинел ќе ти дадемо, да не смрзнеш, и три бомбе може да ти оставимо, па ти види како ќеш.“ „Како, бре, со еден шинел и три бомбе?“ „Не знам, снаваѓај се.“ „Слушај, друже командире, добро, ќе се снаваѓам, ако веќе ме остављате самога, немојте еден шинел и три бомбе. Дајте ми три шинела и едну бомбу.“ „Како, бе, Рамче, со едну бомбу, бе, па положај овој, бе, не можеш.“ „Не, не, само три шинела и едну бомбу.“ „Добро, командир, оставимо тој.“ Отидев помоќ да викав, земев муницију, нема ги, нема ги, чак јутре попладне доваѓав. Примакнуев се до положај, не се слуша ништо, нема пуцање, нема ништо. Још се приближуев, доваѓав до положај, гледав ги, сви Немци вржани, тресев се ова кој. А Рамче седи и вика: „Ајмо, господа Немци, да видимо. Погаѓајте, ајде, што чекате, под кој шинел е бомба?“ А? Добар дан. Добар дан. Ајде, вози само побрзо до општина. О, па ти си, бе, зградоначалник. Па Да, бе, јас сам. Па што тако е моје авто, има и други авта. Има и други авта, ама само твое е такси. А знаеш ли зашто е тако? Е, зашто е тако? Зашто многу давачке, остави со сви, ќе оставуваш малку и ја. Куде да возам? До општину, касно на работу, а службено ми е на поправку, нешто се поквари. Службено и ново и веќе на поправку. Браво, бе, па ви сте шампиони, еј, живи све. Добро, ај ќе возам, ама под еден услов. Абе, глеј, сак не чекаме, само ти си таксиста, па још услови ќе ми постави. Абе, или услов, или пешки. Ама услов, молим лепо, стигнеш лепо. Добро, и кој е тај услов? Тој маску што го носиш, од уста да го ставиш на очи. Само тој. Абе, глеј, што ми работи. Абе, не чекаме сак. Ај само побрзо, вози, молим те, ајде. Молим лепо. Ајде, зградоначалниче, стигна смо, молим лепо. Стигна смо? Да. Па многу брзо, бе, овој. Е, па, тоа е. Па, по кој улица вози ти? Тачен ли си, бе? И тој да ти кажу, па да земеш да ги раскопаш и тие улице, па и ја да оставу работа. Ајде, бе, бегај тамо на работа. 100 денара. Изволте. Фала лепо. Молим лепо. И поздрави по дома, е. Еј, и ја ќе поздравам зградоначалник. Ајде. Смирува, релаксира и помага за мирен сон. Повеќе магнезиум, значи помалку стрес, замор и депресија. Визијана МГ 290. Премиум грижа за вашето тело. Газда! Колку е газда, толку ти домаќин. Кажи, мајсторе, кажи! Дојди малку. Слушај ока, ќе купиш едно 10 штекера. Од куде? Било од куде, не е важно. И ќе земеш едно 50 метра кабел. Било од куде? Како бе од било куде? Не од било куде, после струја ли да те утепа? Од Кабелко ќе земеш. Ај, ај, мајсторе, ај. Мајсторе. Е? Од Кабелко. Е, од Кабелко, Кабелко, ама дебелко. Глеј. Фабрика за инсталациони кабли со врвен квалитет. Кабелко Мак, Куманово. Е, мајсторе, бе, свети унутра, еј! И добро, што има ново по дома, што си толку тужен? Е, многу ново има по дома. Охо, ама и многу ми е тешко. Сам сам. Онај моја отиде куде њојни на гости и кажа ќе седела тамо еден месец. Е, па добро де, жена кажала ќе седи еден месец, ќе пројдете еден месец, па ќе си се врати дома, што си толку тужен? Па како бе, ако ме види дека не сам тужен или, не дај Боже, чуе од некого дека сам биен можда и радосен, тој ќе се врати одма, не за еден месец. Ова кој бој? Тужен, ама барем одморен. А од што одморен? Како од што? Од њојно зборење. Па добро, што од њојно зборење? Она многу ли збори? Па не збори само она, сви збори. Па, не збори само она, ама само она, кад ќе се изназбори све и ја почну нешто да збору, вика: „Аха, не може такој. А, ти док ме слушаше мене, ја тебе не те прекида. Е, сега ти мене да не ме прекидаш док ти ја збору цело време.“ Е, па добро, не ти е лако и на тебе, ама па што не пробаш док е она тамо да отидеш на некој бања? Е, бање са ќе праву ја. Не знам, не ми е до тоа. Да ти кажу право, јас се дома баш убаво осеќам. Да? Па да. Абе, пробуеме со женичко некако да го освежиме брак, да го вратиме на здрави ноге. Еве, почнамо и да искачамо по некој пат. У, тоа е убаво, браво. Браво, убава идеја, ама како идеја, нели ти е бе досадно што разговарате толку години заедно? Е, па гледај сега што разговарамо. Еве, задњи пат она изрази желју. И мене ми интересно, ти кажу право, ја викам, ако кажи што е желја, она вика, ја би сакала да биде како први пат, кад смо се запознале. И кад сте искачале? И кад смо искачале. Прв ноќ. И бидна ли како прв пат? Бидна? Хе, после биоскоп. Ја тој одма одведо куде татко и куде мајко. А овце не ми ги спомнуј, молим ти се. Никако, нервирам се. А овце? Па одма после тој. Не, не, ја га греши, да, требаше врезка овце. Па тате бре, не уму да га кажу. Ретки су што не уму да га кажам. Мојата, ама, мојата, само она, она. Она. Ја, да. Па добро, не збори само она. Ми е срце сломила. Договори смо се. И нема га па нега. Не. Па нега. Чекај, чекај. И нема га па нега. На јанане и глупоќа и слепоќа. Што има ново куде мене, да ти кажам, што има ново по дома? А, да, да. Прашај ме, може сакам да ти кажам. Ај. Па добро дека жала жена, ќе остане еден месец, па после ќе си се врати, што си толку тужен? Што бе, не отсели и забрани, убаво рече човек. И деца, бре, не слуша, виж, баце комшо. Баце комшо. Баце комшо.